беше. Добар ден, почитувани новинари. Оваа година по втор пат ние како атлетски клуб Борец си организираме атлетската трка „Трчаме за Рацин“ по повод на нашиот великан и поет Коста Солев Рацин. На 11 јуни ќе се одржи трката и таа е составена од три дела: детска трка, трка на 5 километри и трка на 10 километри. Почеток на детската трка е од 18 часот, а главната трка од 5 километри и 10 километри е од 19 часот. Оваа година очекуваме да имаме над 500 тркачи на 5 километри и 10 и на детската трка околу 120 дечки. А од каде ќе биде стартот, каде ќе биде целта, колку ќе биде долга патеката? Стартот и целта ќе биде од пред споменикот на Коста Солев Рацин. Патеката е кружна и ќе биде 2,5 километри. За време на целата патека ќе имаме освежување, овошје, за да можат тркачите за цело време за да се освежуваат. Освен од Македонија, од кои се? Ќе има и од Србија, ќе има околу 15 тркачи и ќе има исто така и од Македонија. Дали оваа трка ќе влезе во некоја листа на трки, на маратон трки во Македонија? Оваа трка не се води маратон, маратон е 42 километри, ова е трка на 5 километри, 10 километри. Дали е зголемен бројот на учесници во споредба со минатата година? Да, минатата година бевме 320 учесници на 5 километри 10, а оваа година е 500 плюс. А веќе е завршено времето на пријавувањето? Е завршено, да, подготовките се во тек. Се очекува само да дојдат тркачите, да си ги подигнат во своите пакети и во недела од 19 часот да дојдат, да се дружиме, да се забавуваме, да трчаме, да го направиме Рацин, градот Велес, горд за сите нас. Има награди? Парични награди, да. За прво место мажи и жени на 10 километри 8000 денара, за второ место 6 и за трето место 4000 денара. Покрај овие парични награди имаме и стоковни награди од нашите спонзори. Така да, кога ќе дојдат, првите што ќе видат, ќе бидат изненадени. Што добиваат децата? Децата добиваат пакет стартен, добиваат бројче, добиваат кроасана, сокче и на крај добиваат по еден финишер медал.